Добро ви вечер, драги мои лото пријатели. Добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 1 125 000 евра, односно над 69 200 000 денари. Доколку сте во игра, доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, земете ги своите среќни пенкала за заокружување и подгответе се. Ние ќе започнеме со извлекувањето откако ќе го добиеме зеленото светло од претседателот вечерва на нашата цената комисија. Најпрво, добро вечер за вас, почитувани членови. Господинот Наум Локовски е вечерва во улога на претседател. Дали е се подготвено, господине Наум? Да, направени се сите проверки, се е подготвено за извлекувањата. Посакуваме среќа на сите играчи на Лото и Џокер. И да се надеваме на седумка. Најпосакуваната премија во Македонија, која што се зголемува од коло во коло, како што кажа вечерва, над 1 125 000 евра. Како ова звучи? Фантастично. Одиме со џингл. Ајде, за почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 15-то коло е 6 961 680 денари. Има одиграно 232 056 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 480 840 денари и фондот за седумка, како што кажав на самата најава, над 69 200 000 денари. Топчињата може да паднат. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето може да започне. Во исчекување сме на првиот вечерашен број, а ова наше лото извлекување го започнуваме со бројот 1. Првиот лото број е бројот 1. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. 1 па 18. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Па следниот извлечен број е бројот 20. Го извлековме бројот 20. Уште еднаш потсетувам, нашата седумка изнесува над 69 200 000 денари. На ред е следниот број, четвртиот лото број. Тоа е бројот 12. Го извлековме бројот 12. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 119 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки. Следниот извлечен број е бројот 36. Заокружете го бројот 36. Овој број ни донесе неколку петки, поточно пет петки и многу добивки со четири погодоци. Ајде, продолжуваме понатаму, на ред е следниот број, воедно шести лото седум број. Запишете го бројот 28. Шестиот број е бројот 28. Многу добивки со пет и со четири погодоци, сѐ уште немаме шеска. Тоа означува дека ја пропуштаме можноста за седумка. Последниот извлечен број за вечерва е бројот 31. Да видиме што ќе ни донесе овој број. Запишете го бројот 31 и како што можете да видите, имаме четири шески со вредност од над 200 000 денари, како и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 1, 18, 20, 12, 36, 28 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 12, 18, 20, 28, 31 и бројот 36. И можеме веднаш да го погледнеме и неофицијалниот извештај. Вечерва седумка нема, за жал, но имаме четири шески со вредност од 206 006 денари, Со пет погодоци имаме 151 добивка со вредност од 3638 денари и со четири погодоци имаме 2447 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 70 милиони денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. На останатите кои што не се најдоа на нашиот среќен список, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Како што ве информирав пред малку, нашата седумка во следното лото издание ќе изнесува над 70 милиони денари. Така што уплатете ги своите среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку низ улиците во Прилеп, да ја проследиме анкетата која што ја направија нашите колеги, па да видиме колку прилепчани играат лото и што би направиле со сума од над 1 милион евра. Редовно, редовно скоро. Досега нешто? Јас четворка имам добиено. Сега фондот е над 1 милион евра. Сега одиме да уплатиме. И што би направиле со парите? Нема да ми падне, не размислувам. Ако паднат? Ако паднат, не ги очекувам. Ама би учествувал. Редовно. Досега нешто? Досега 1500 денари, 1700, 300 денари, зависи од добиените бројки. Ако погодам, ќе земам, ако не, со здравје. Сега фондот е над 1 милион евра. О, да ги имам, јас играм 10 пати во неделата, не еднаш или два пати. Ама, ќе видиме. Ќе уплаќате за да? Да, утре обавезно. И што би направиле со толку? Три колони, среда, сабота, три колони, среда, сабота, редовно ги играм. Со милион евра што би направиле? Што би направил? Ќе се прошетам малце по светот, да видам живот, малце како живеат побогатите, да исчистам сиромаштијата. Кога играте лото? Лото играм, еве, една година истите брои. Зошто истите? Оти два-три пати ми падна четворка и еднаш петка. И петка? Да. Да, сега фондот за седумка е над 1 милион. Знам, фазла е. Да, сега ќе уплаќате? Да, сега па да си ги уплатам. Оти нек ни само тројка ми падна и затоа. И што би направиле еве со милион евра? Да знаете што би направила, би купила трособен стан. Од кога играте лото? Играме лото од мал. Од мал? Од мали години. А досега има нешто? Имаме добиено, како несреќен сум, јас имам добивки, многу добивки имам добиено. Сега фондот е над 1 милион евра. Да. Што, очекувате нешто? Па, можеби во иднина да ми падне и седумка. А што би направиле, на пример, со толку пари? Па, би уживал. Доволно. Од кога играте лото? Уште Југославија кога беше, играв, многу играв тогаш. Редовно играв и имав и шестка добиено. Да? И после кога се раста Југославија, веќе. Сега фондот е над 1 милион евра. Да, да, знам да тоа. Имам пред две-три кола, играв две-три кола. Да. Ништо, по два броја, по три броја. Ако ви паднат милион евра, како ќе се потрошат? А веќе тешко дека паднат. Поздрав, се разбира, упатуваме до Прилепчани и се разбира до сите играчи на Лото 7, до сите гледачи кои што се со нас во овој миг. Продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, одиме со џингл, а потоа може да започне нашето Џокер извлекување. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 15-то коло, кога станува збор за играта Џокер, е 760.290 денари. Фондот на добивки е 380.145 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.800.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето може да започне. За почеток, запишете нула. Повторно нула. Па запишете го бројот пет. Четвртиот број е бројот четири. Па запишете го бројот седум. И како за крај, запишете го бројот девет. 005479. 005479. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. Можеме да го погледнеме и неофицијалниот извештај, па да видиме како тука стоиме со среќата. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 16.897 денари. Со три погодоци имаме 45 добивки со вредност од 1126 денари. Со два погодока имаме 470 добивки со вредност од 108 денари и со еден погодок имаме 4223 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1.860.000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Термините се секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата и не заборавајте дека среќата е насекаде. Се гледаме идниот пат. Чао, чао.